Со крајот на календарската година вообичаено привршуваат и случувањата на спортски план. Викендов активни ќе бидат кошаркарите кои се натпреваруваат во Државното првенство на Македонија. Во третата лига, екипата на Баскет Дино ќе има два натпревари, со кои ќе го заврши есенскиот дел. Најпрвин, в сабота, ќе патува во Куманово, за да ја одигра заостанатата средба од осмото коло со тимот на Пинк Пантери. В недела пак, со почеток од 14 часот на домашен терен во салата кај гимназијата, момчињата на тренерот Сашо Лазаров ќе бидат домаќини на натпреварот со Плачковица од Радовиш. Со оглед на квалитетот на двата противника, може да се каже дека нашиот кошаркарски третолигаш ќе има тешка задача да дојде до посакуваната победа. Ова особено се однесува на средбата со Радовишани, со оглед што тие во изминатите осум кола се без пораз и со максимални 16 бода се наоѓаат на врвот на табелата. Екипата на Пинк Пантери пак, слично како и Баскет Дино, во првиот дел од овогодишното првенство играше променливо и со само еден бод повеќе се наоѓа пред нашиот тим, кој е шестопласиран. Со средбата од деветото коло во Кочани против Плачковица, Баскет Дино ќе го заврши есенскиот дел од првенството, а продолжението е закажано за почетокот на февруари.